Екипи од кочанските основни училишта се дел од турнирот во мал фудбал што се одржа по повод 8 април, Меѓународниот ден на Ромите. Тој се спроведе во рамки на активностите што по повод празникот заеднички ги организираат локалната самоуправа и невладината организација Авена. Организаторите рекоа дека основна цел на спортските натпревари е да се реализираат заложбите за мултиетнички соживот, промоција на културата и традицијата, како и на толеранцијата и подоброто меѓусебно разбирање. Според досега прикажаното, целта е остварена, а активностите за одбележување на Денот на Ромите продолжуваат и во наредните два дена. Овие три дена има активности и тоа денеска почнавме со организирање на фудбалски натпревар. Тука организатор е Авена, Здружението на Роми Авена. Еве, завршуваме со овој настан. Утрешниот ден имаме посета на градинката Клон 4 и посета на групата Инклузија на деца Роми, каде што има вклучено 25 деца Роми, меѓутоа ќе настапат и другите клонови, децата од другите клонови, ќе имаме една забавно-рекреативна програма. И третиот ден имаме културно-уметничка програма, значи тоа е на самиот ден на 8-ми, каде што ќе имаме учесници и Македонци и Роми од училиштата, соло изведувачи, групи, играорни групи, балетска група. На натпреварите што се одржаа во спортската сала Никола Карев, првото место го освои екипата на Основното училиште Раде Кратовче, второто место му припадна на тимот на Малина Попиванова, а трети беа учениците од Никола Карев. Од општина Кочани за сите нив беа обезбедени дипломи и пехари.